По завршувањето на хуманитарниот концерт по патеките на Тоше во организација на нашиот сограѓанин Тоше Илиев, како што беше ветено, собраните средства кои беа наменети за помош на Даниел Митков, кој ќе оди на операција во Република Кина, денеска беа уплатени на негова сметка. На концертот се продадоа 700 карти, а соберени се 34.700 денари. Илиев оваа година концертот го прогласи за најуспешен за разлика од претходните две. Денес сме тука за да ги префрлам парите на Даниел на неговата сметка, парите собрани од хуманитарниот концерт. Значи, се продадоа 700 карти, односно 694 карти. Тоа е еднакво на 34.700 денари. Покрај овие средства, односно средствата собрани од концертот, две наши сограѓанки изразија желба, покрај тоа што не можеле да присуствуваат на концертот, да донираат пари за Даниел. Тоше се чувствува горд бидејќи по трет пат успева да помогне на наши сограѓани кои имаат потреба од помош. Оваа прилика ја користам да му посакам побрзо опоравување и успешна операција, се разбира. Концертот кој се одржа во средата вечерта прераснува во традиционален. На него настапија пејачи од Кочани кои ги пеја песните на легендарниот Тоше Проески. Истиот се организира со помош на Општина Кочани и градоначалникот Ратко Димитров.